По завршувањето на комплет натпреварите во Кадетската лига на Македонија и одигрувањето на бараш натпреварите, во кои што нашата екипа ги победи екипите на Вардар и на Бамикор, се пласира на финалниот турнир, на кој што турнир ќе учествуваат четири екипи, а како домаќини сме ние и екипата на Наковски волеј, што е еден новитет, бидејќи двата града се од овој град и сега во недела на 20 ќе го одиграме, мислам, еден квалитетен турнир во кој што ќе играат финалистите на овогодишниот шампионат на женската одбојкарска лига, тоа е екипата на Јанта волеј, екипата на Куманово и екипата на Виктори и на екипата на Наковски волеј од Струмица. Кои се двојките за шампионската титула, односно кој во полуфиналето ќе се игра? Значи, турнирот започнува во недела во 11 часот, ги поканувам сите љубители на одбојката да дојдат да присуствуваат. Јас со гарантирам дека салата ќе биде претесна уште на првиот натпревар. Првиот натпревар ќе се одигра помеѓу екипата на Виктори волеј како домаќини со екипата на Јанта волеј, а вториот натпревар одмah после завршување на првиот натпревар е екипата на Наковски волеј и екипата на Куманово. На овој турнир имаат право да играат девојчиња кои се родени 2002 година, а нашите сите девојчиња се родени 2003 и тоа во втора половина. Значи, во просек сме година, година и пол помлади од другите екипи, но како појава и како перспектива и како се во македонската екипа, во македонската одбојка, иако две години постоиме, ова ни е трета од постоењето, се надеваме, мислам дека сме најперспективна екипа во Македонија и верувам дека доколку го освоиме, прво треба нормално да го победиме екипата на Јанта, а после кој ќе биде во финалниот турнир, мислам дека ќе започнеме една нова ера во македонската одбојка. Па да, ние веќе две-три години сме учесници на завршениот турнир, што во кадетска, што во пионерска, што во младинска категорија. Се надеваме дека оваа година со оваа генерација би можеле да направиме еден чекор понагоре, што велиме ние, значи да се пласираме во финалето, па после што ни даде Господ тоа. Со фактот дека ние, ето, сме организатори на Final Four-от на кадетското првенство на Република Македонија, ние како клуб Наковски волеј и Виктори волеј, се надеваме дека и двете екипи ќе имаме шанса да се сретнеме во финалите, затоа што во полуфиналите веќе се среќаваме, ние сме со екипата на Куманово, а Виктори волеј со екипата на Јанта волеј. И така да се надеваме дека струмичката публика ќе види едно добро финале на две струмички екипи. Тоа е женска одбојка, пред се, тоа треба да го знаеме сите. И тоа се девојки кои се сѐ уште, да кажеме, по 13, 14, 15 години. И тоа ќе одлучува, да кажеме, денот, како ќе влезат во утакмицата и така ќе очекуваме и некој резултат. Но сепак се надевам дека моите девојки ќе успеат да го минат првата препрека и да стигнеме до финалето. Кој вие сакате да се најдете струмичко финале? Кој ќе успее, кој ќе победи, кој ќе слави? Сега, значи, кај нас во двете екипи одлучуваат нијанси. Одлучува моменталната припрема на децата. И се надевам дека ќе имаме пред се добра утакмица, добар натпревар, каде што ќе уживаме сите. Па, ние сме млада екипа и секојдневно се подготвуваме и имаме многу голема желба за победа и се надеваме на тоа дека ќе бидеме прваци на Македонија. Претпоставувам дека упатувате покана и до Струмичани да бидат дел. Да, се надеваме дека сите љубители на одбојката ќе бидат присутни во недела во 11 часот во сала Партизан, за да ја гледат натпреварот со Јанта волеј, а потоа и во финалето. Да, се надеваме. Епа, ние се надеваме на победа. Играме полуфинале со Куманово. Ги поканувам сите љубители што сакат да гледат одбојка, слободно да дојдат во сала Партизан во 12 часот. Може ли да очекуваме струмичко финале помеѓу Наковски волеј и Виктори волеј? Па, можно е, сѐ е можно. Се надеваме и на тоа.